Под слоганот „Сите не засега“ годинава се одбележува Светскиот ден за борба против карциномот, 4 февруари, кој има за цел да промовира позитивен и поактивен пристап во борбата против карциномот. Светскиот ден за борба против карциномот претставува можност за зголемување на свесноста на индивидуално ниво, на ниво на заедница, како и на владино ниво, со цел да се мобилизираат потребните ресурси и да се поттикне позитивна промена. Во Центарот за јавно здравје во Кочани во 2019 година доставени се вкупно 515 индивидуални пријави за малигни заболувања, што е помалку во однос на 2018 година, кога имало 602. Од нив 140 се мажи, а дури 375 се жени. Ново откриени и пријавени се 81. Од тие, 34 се мажи, 47 жени, а иста бројка со ново откриени во 2018, кога имало само еден повеќе, односно 82 ново откриени. Во 2019 најчести видови на карцином се карцином на дојка кај жените, вкупно 158, од кои 16 ново откриени во 2019 година. Кај мажите, на простатата вкупно 28, од кои седум ново откриени во 2019. Во однос на старосната структура, најпогодена е возрасната популација од 55 до 64 години. Во Виница состојбата е слична како во Кочани. Има доставени вкупно 117 индивидуални пријави за малигни заболувања, од кои повеќето се жени, 66, и мажи, 51. Ново откриени и пријавени се 25, од кои 10 мажи, 15 жени, што е приближно иста бројка на пријавени во 2018, кога имало 23 ново откриени. И во Виница најчест карцином е карциномот на дојката кај жените. Од вкупно 30 заболени, осум се ново откриени во 2019, а кај мажите на простатата, од вкупно осум заболени, три се ново откриени во 2019 година. Овогодишната кампања се фокусира на избор на здрави животни стилови, обезбедување можности за рано откривање, пристап до лекување за сите и унапредување на квалитетот на живот. Една од областите на кампањата е промовирање на раната детекција како клучна мерка во борба против карциномот. Според Светската декларација за карцином, секоја земја треба да обезбеди скрининг методи на населението за рана детекција на карциномите, со што значително би се намалила стапката на смртност.